Ovdje sme vo Kampus 2 na Univerzitetot Гоце Делчев. Денеска гости на овде во холот на Кампус 2 ми е доцент доктор Вело Марковски. На Денот на здравјето ни одлучивме да разговараме, како што знаете, за една интересна тема за вакцинацијата, колку вакцините се штетни или корисни и кој по-соодветен гостин ми можел да биде тоа од инфектолог, специалист инфектолог. Професоре, добро дојдовте. Добро ве најдов, поздрав до... Ке зборуваме со вас за една тема која што поприлично е интересна меѓу луѓето. Вакцините, нешто што треба да е најголемата придобивка на цивилизацијата, се проблематизира. Зошто според вас се проблематизира? Зошто се проблематизира? Веројатно различни интереси, може би и лични искуства, меѓутоа целта на вакцините не е да да бидат сите задоволни, туку целта е на вакцините да постигне еден заштитна, колективна заштита на населението и да искорениме некои болести кои се многу значени и во тоа е успеано и многу смртоносни на времето биле. Така да, добро е да имаме вакцини за сите болести, меѓутоа ги немаме. Се смета за татко на вакцинацијата Дженер 1796, пробал и успеал од крављи сипаници да со гребнување да ги заштити своите деца тогаш од тогашната вариола вера, една карантинска болест со смртност и до 70%. Значи, цели села, цели градови у тоа време умирали од таа вариола. И од тогаш почнува, но успеал да ги заштити. Гледаме денеска вариолата ни е ерадицирана. Пробувани се обиди, значи, што е целта со вакцините, е целта да се внесе антигенот на причинителот, имаме вакцини за вируси и за бактерии, и да се предизвика организмот да направи заштитни антитела кон, или заштита, некаква заштита кон овие болести. Значи, почетоците се рековме одамна, околу два века, колку му доаѓа. Меѓутоа, негде после Втората светска војна, односно некаде 60-те, 70-те години, се смета веќе дека се создаваат успешни вакцини и поготово за болестите кои беа проблем и ден денеска се во некои подрачи на светот проблем. Јас сум на ваша страна од оваа приказна, меѓутоа ќе се обидам да ги искористам аргументите кои што ги користат останатите луѓе кои што се, да речам, против вакцинацијата. Велат дека искоренувањето на големите болести, како што споменавте, вариола вера и срични други болести кои што во текот на човештвото се искоренили или намалиле како резултат на вакцинацијата, е тие велат дека резултатот е поради причината е поради тоа што се зголемила хигиената, се развило човештвото до степен да почна да користат сапуни, тоалети и така натаму. И наводно дека тоа е причина, тоа е најголемата причина за искоренувањето на овие болести. Имаме ли цврсти докази кои што би можеле да ги поврзат искоренувањето на болестите со вакцинацијата? Значи, вака сега, секако дека науката пред се и степенот на култура и на хигиена влијае за многу болести. Не за вакцините, него генерално, поготово за цревни инфекции. Или самото знаење, самата наука, природата на болеста, кога ја знаеме, ние знаеме да се заштитиме. И тоа држи вода. Значи, ние се штитиме од многу болести со знаење. Понатаму се штитиме со општи мерки, со знаењето, со заштитните мерки, која болест како се пренесува, дали се пренесува респираторно, директен контакт, се уништија векторите, да речеме, за маларија, комарци, се уништија, значи, пренесувачите на причинителите. Меѓутоа е факт дека ние имаме многу болести кои не можеме да ги контролираме. Има и друга работа. Еве, у прилог на аргументот на противниците на вакцини. Има и природни осцилации на болестите. Таман ние мислиме дека еве туберкулоза сакавме да ги затвориме диспанзерите дека нема туберкулоза, меѓутоа испадна дека сега имаме по 30-40 нови случаи на туберкулоза во Македонија. Значи, можно и самата болест да се прави некоја природна осцилација, да ја има па да се повлече, па пада ни се јави. Не мора да значи, меѓутоа бројките се страшни. Пред воведување на вакцина во светот од морбили умираат 2 милиони деца. Значи, полио веќе немаме. Ние ќе најдеме во некаде веќе постарите генерации луѓе со парези, парализи, тоа се сето од причина од полио. Ние полиото званично спрема Светска здравствена организација е ерадицирано. Дифтерија немаме. Понатаму има болести кои не зависи од нашето знаење.
Тетанус можете, не зависи от хигиената, не зависи от знаењето. Меѓутоа ние со успешна вакцинација против тетанус и профилакса пред повредување или по, значи, по индикација да, или со редовно, да, значи ние веќе скоро да немаме тетанус во Македонија. Се работи за смртоносни болести. Немате беснило, тоа не зависи, тоа се пренесува од диви животни, бесни животни, те укасува и тука ти, не зависи од твојата хигиена или култура, или навикни, културни навики, или не знам што. Да речеме, еве, грипот, секоја сезона, ние знаеме, све знаеме за грипот, меѓутоа таква е природата на вирусот и ако не се вакцинираат ризичните групи, тогаш смртноста ни е многу голема кај тие групи за време на епидемиите. Ја спомнавте и колективната заштита. Што значи колективната имунизација, значи, односно колективниот имунитет и зошто е важно да се вакцинираат што повеќе луѓе? Тоа е, значи, вакцините не само што штитат од болеста, меѓутоа го истиснуваат бројот на единки кои би можеле да бидат како понатаму извор на зараза или пренесувачи на заразата. Едноставно покриваме целото население и овој на тој начин ги штитиме и тие што не се вакцинирани. Меѓутоа за тоа ни треба голема опфатност, голем процент на вакцинирани и доколку и затоа и вакцините се ставаат со закон во задолжителни вакцини, бидејќи да се разбереме, вакцините кај некои можеби нема да требаат, можеби кај некои ќе имаат несакани дејства. Ние не тврдиме дека немаат несакани дејства, тие имаат несакани дејства. Меѓутоа се става бенефитот и губитокот. Значи ние има и несакани, се случувало и за вакцините за грип, кога имало совпаѓање со поголема група на тешки оштетувања, се повлекувале тие вакцини. Значи и вакцините не се идеални. Првите вакцини, значи вакцините може да бидат живи и мртви, може да бидат значи живи атенуирани се викаат, мртви инактивирани, каде што ние на некој начин ќе го ослабеме антигенската, односно вирулентноста на микроорганизмот, бактеријата или вирусот, за да дадеме заштита, за да кој ќе се судре со причинителот да има заштита. Идеална вакцина нема. Значи, најдобра заштита е после прележување на болест, кај неголемиот дел е заштитата после тоа доживотна. Право на избор за вакцинација. Некој одат до таму, дека не треба да имаме можност за право на избор. Имаме други ние теми за разговарање, кои, за жал, не се наметнуваат. Каде се произведени вакцините? Кој ги произведува вакцините? Како се транспортирани вакцините, како се чувани вакцините? Значи, тоа е сето тоа строго пропишано. Вакцината произведува на системот. Да, меѓутоа се прават, да речеме, вакцината, ако само неколку сати не е во тој ладен ланец, значи од производител треба во фрижидери да се донесе до, па да се чува во фрижидери на самото, на денот на давање и така натаму. Значи, од тука можеме да, понатаму мора има индикации кога се даваат вакцини. Мртвите, односно добрите периоди за вакцинација се на пролет и на есен. Значи, ние избегнуваме во летно време и во зимските месеци даме вакцина, бидејќи во тој период објективно имаме многу заболени. Може да се случи да дадеме вакцина на некој што веќе бил болен. Тогаш имаме многу повеќе несакани дејства. Вакцините имаат несакани дејства. Зошто се уште се вакцинираат за болести кои што ги нема, кои што ги споменавме? И зошто не е задолжителна вакцината за грип? Да. Значи, вакцината за грип е една од најлошите вакцини. Та прави заштита 9 месеци. И природата... Не, може и вакцината и не е лоша, меѓутоа природата на вирусот е таков да он постојано мутира. Значи, ние скоро никогаш немаме иста варијанта да ни циркулира. Значи, имаме големи мутации и ни штити 9 месеци. И затоа се следи, нели, светска здравствена следи, што се случува во јужна хемисфера, ќе биде во составот на ова. Зошто не е задолжителна? Имаме голем број на смртни случаи од грип. Да. Има студии каде што, да речеме, школските деца во Јапан беа вакцинирани задолжително во еден период, не, сега не. И во тој период статистички е докажано дека општата смртност, значи не од грип, него вкупно општата смртност во Јапонија е намалена. Значи грипот влие на општата смртност, меѓутоа
Тук има повеки и най-първен и капацитетът на светот не може да произведе вакцини за грип, бидейки другите вакцини се дават на неколко години, увете се дават всека година. Светските капацитети са около 300 милиони вакцини. И всяка година се предпоставам се правят нови типови на вакцини. Но, значи, тоа што циркулирало минатата сезона, тоа се состои во составот на следната вакцина. Прашавте зошто не се даваат вакцини за болести кои зошто не, се даваат? Се даваат за болести кои да. Ги нема. Да, тврдиме дека дифтеријата ни е ерадицирана, меѓутоа некаде по далеки од исток и Сибир се појавува од време на време. Се работи за смртоносна болест. Понатам, пертусис, скоро да не гледаме, меѓутоа ако прекинеме да вакцинираме, ќе ни се појави. Имаше и такви случаи, имаше во развиени земји каде што поради невакцинирање се појавува. Имаме и друг проблем. Имаме, например, морбили вакцинираме, и одеднаш ни се појавија морбили кај деца што се вакцинирани. Значи, тука не можеме ние слепо да речеме овие што се противници, дај сега тие се противници. Океј, треба да анализираме кој е проблемот. Ние имаме друг проблем. Имаме проблем, рековме, околу тоа вакцинирање и за нас воопшто не е проблем како држава да направиме скрининг. Тоа ние не го правиме. Скрининг, значи, после вакцинација, после неколку месеци, одреден број 1000 деца вакцинирани, ќе им земеме крв и ќе провериме дали има антитела. Дали е таа ефикасна вакцината, дали е ефикасна или не е вакцина, или не е ефикасна. Понатаму треба да се следат сите овие несакани дејства. Дали има некои докази кои што ја поврзуваат вакцината со аутизмот? Видите, докази од науката, да, од науката докази за такви овај болести, за Жилиан-Баре, за аутизам, за други, овај нема. Не може да се докаже затоа што не е една причина. Има повеќе причини, десетици причини. Повеќе се гледаат, се барат епидемиолошка поврзаност, нели? Дали таа група што е вакцинирана има повеќе од групата што не е вакцинирана или такви некои студии отпосле се прават. И тогаш кога ќе се примети дека има такви несакани дејства, тие вакцини се повлекуваат, кога е значително. Е сега, тешко е, значи, треба многу да се внима. У секој случај, како држава, треба посебно деление да се има и да се прати и да се види кај се набавуваат вакцините. Исто така е многу битно. Значи, сите тие имаат производители некакви сертификати, меѓутоа, сепак има вакцини по-квалитетни и понеквалитетни. Што значи да се има алуминиум и разни тешки метали во вакцините? Аргумент кој што исто така го користи спортивната страна е да рече. Да, тешките метали се штетни за организмот затоа што тие не се исфрлаат. Значи не постои механизам организмот да ги исфрли. Ние тешките метали ги внесуваме преку дишење, олово, преку морски риби, бидејќи живата таму оди и не може да се и така натаму. И сигурно е, са количината не е голема во однос на храната, меѓутоа е аргумент. И затоа веќе поновите типови на вакцини, значи овие се состојки кои се на некој начин конзерванси додатни. Меѓутоа веќе поновите, да речеме за хепатит Б, рекомбинантни вакцини произведени или на култури на клетки или произведени на бактерии на Escherichia coli, веќе се прочистени, веќе нема, значи ова е несакани дејства и рековме не можеме да бидеме прекритични бидејќи целта ако земеме дека, да речем, од 67, може би 50 години, вакцинираме само од морбили, би имале околу 100 милиони умрени, е сега може би има тука 1000 деца, за жал, кои добиле несакани дејства. Тоа е прашање са тие, дали тие деца па не би умрели од морбили. Значи, тоа е веќе прашање филозофско повеќе, социолошко и така натаму, меѓутоа, да се биде... Дали вие препорачувате вакцинација и дали доколку сега во 2016 имате дечиња за вакцинација би ги вакцинирал? Да, вакцините мора да се препорачуваат. Пак реков, мора да се внимава дали да се верува на системот. Јас бев тој што кажав, нели, која беше пандемичниот грип, да не се вакцинираме, беа други причините. Ние прогласивме пандемија, а после тоа решивме да вакцинираме. Тоа е веќе контраиндицирано. Значи, ако веќе имаме инфицирани, а му дадете вакцина,
е тогаш може да видят последиците катастрофални, може моментална смърт, не, не збориме за аутизми и така натаму, видейки наеднъж в организмот ке внесеме, кој има веќе антитела, или од прележана болест, или од предходно вакциниран, од сезонската вакцина, која беше слична, наеднаш му внесувате мерлива количина на антигени. И тој судар на антитела на антигени во организмот негде ќе рефлектира. Ке оштети, дали ке оштети бубрези, дали ке оштети хематоенцефална барира, дали ке оштети срце и може моментална смрт. Значи тоа се тие контраиндикации. Луѓе што се вакцинирани, да речеме, за грип, или што прележале, скоро прележале, и тогаш е веќе, значи, инаку сезонската вакцина за грип, бар додека бев на клиника со пациенти, а секогаш ја примав. Бидејќи тие пак ризични групи, еве и годинава, навистина се голем проблем за тие ризични групи, луѓе со диабет, луѓе со срцеви заболувања, со малигни заболувања, ни еден грип ќе ни го однесе. Значи, тие треба да се вакцинираат и бенефитот од вакцините е многу голем. Професоре, ви благодарам за разговорот. Ви благодарам и јас на поканата.